Имавте 500 и нешто илјади вработени, пред 10 години сега имате 700 и нешто илјади. Значи, точни ви се бројките во однос на бројот на вработени и некои, да речем, недоволно упатени, велат, падната е стапката на невработеност затоа што луѓето се иселиле од Македонија. Тоа не е точно. Тоа не е точно. Затоа што вкупниот број на активни вработени во овој период е зголемен. 50%. На, значи, 500 и нешто илјади треба да додадеш 250, да дојдеш до 750. Значи, 500 и нешто илјади сте имале вработени пред 10 Сакам да кажам, сега имате 750 илјади. И апсолутниот износ. 180 илјади, 200 илјади работни места нови. Значи, ние велиме дека над 160 илјади работни места се создадени во овој период и тоа се врз основа на реални статистички податоци. Во Македонија 10-12% се 50% повеќе вработени, од 500 на 700 илјади. Значи, уште 3-4 години и ние ќе дојдеме више на ниво на најразвиените држави. Добро, мене беше задоволство не затоа што сте вие пешевски, не затоа што сте од владата на која припаѓате, беше задоволство да зборам со бројки.